Овие фотографии го покажуваат исеченото зеленило на водно на парцела над улицата Питугули, каде фирмата Маркеза од минатиот месец започна активности за изградба на објект со 2 ката под и 4 над земја и со 20 паркиралишта. Тоа е неприфатливо за соседите и е резултат на континуираната негрижа на општинската власт за јавниот интерес, вели правната застапничка на жителите на водно. Според неа, градоначалникот на Обштина Центар Герасимовски го погазил предизборното ветување дека наводно нема да се гради. Маркеза тргна во градежен поход врз основа на добиено одобрение за градба од предходниот градоначалник Богданович, кое истекува следниот месец, а е дадено согласно ДУПот за капиштеци водно, кое Уставниот суд лани го укина. Одобрението е добиено со сомнителна документација, зашто актуелната власт знае веќе една година, но не го поништува, вели адвокатката Јошевска. Жителите таму се речиси сигурни дека тие испитувања наводно што се правеле на земјата, воопшто не се направени, туку само е напишано дека се направени, со што го прави елаборатот со невистинита содржина. А градоначалникот вели дека општината не е истражен орган. Ние постапуваме по документација кои што се доставуваат. Таму има доставен геодетски елаборат кој што е доставен со подпис и печат и самиот геодет одговара за тоа што го доставил во општина. Маркеза гради на непристапен терен без пристапен пат, а работниците го користат овој ограден тесен премин за да стигнат до парцелата. Адвокатката Јошевска вели дека Обштината Центар досега требало да се изјасни дека дозволата за градба е ништовна без пристапен пат. А Герасимовски ја повтори одлуката на Советот дека пристапен пат нема да се гради. Жителите на водно ќе покренат постапка за испитување на законитоста на целокупната документација според која е добиено одобрението за градба на Маркеза. Фирмата доби дозвола за градба согласно ДУПот од 2014 година.